Извитнички кам за децата од основното општинско училиште Димитар Влахов организираше извитничкиот удрет Еквинокс од Штип. Преку тимска работа и насоки од страна на извидниците и волонтери, учениците се стекнаа со извиднички вештини и научија нешто повеќе за придобивките кои ги нуди извидништвото. Токму ова беше и целта на ваквата активност. Целта на овој камп е да се подигне свеста за поврзаноста меѓу децата и меѓу природата. Ние сакаме, нашата цел е после овој камп со кампувањето на децата заедно со своите другарчиња, тие да можат да стекнат вештини со кои што ќе можат да се снајдат во природа. И исто така сакаме да се подигне тимскиот дух со заедничка работа, работа во групи и ќе имаме исто така, тие ќе можат да научат многу вештини од извиништвото, како што е пионерството, ќе можат да научат, врзување на јазли, палење на огништа, видови на огништа и како тие безбедно можат да се запалат. И тоа сето тоа ние ќе им го покажеме на нив на еден побезбеден начин и тоа ќе биде преку тимска работа, преку дружење, преку на повесел начин. Активноста е резултат на соработката и подпишаниот меморандум меѓу извидничкиот удрет и училиштето, зашто директорката Невенка Величкова посочи дека е од огромна важност. Ова е една од активностите во областа на неформалното образование, кои секако даваат одлични резултати и во образовниот процес, посочи Величкова. Денес сведоци сме сите дека во нашето училиште се случува еден настан каде што формалното образование се надополнува со неформалното образование и тоа секако дава поголеми успеси и подобри резултати во образованието. Денес овој камп е резултат на едногодишната соработка, неколкуте активности и секако подпишаниот меморандум со извидничкиот одред Еквинок Скаут од Штип. И морам да кажам дека огромно благодарност упатувам исто така и кон младите волонтери од УГД и гимназијата Славчо Стојменски, кои преку проектот на Македонско-Американската алумни асоциација го поттикнуваат извидништвото и волонтерството помеѓу младиве во земјава. Ова е првоков камп организиран за деца кои не се извидници, иако примарната активност на Еквинокс е организација на низа слични настани, на кои присуствуваат само извидници.